Снимки и извештаи кои го документираат загадувањето од цементерницата Усје. Ова со себе го понесоа представниците од иницијативата Стоп за Усје на првата средба со министерот за животна средина. Активистите изјавија дека на надлежните воопшто не им се допаднало тоа што го виделе на видеоматеријалите, но кај нив сепак препознали искрена граѓанска реакција. По состанокот средбата ја оценија како позитивен чекор напред кон исполнување на нивните клучни барања, дозвола според европски стандарди, гасификација на фабриката и систем кој што 24 часа во денот во реално време ќе го мери загадувањето на фабриката. Двете страни се согласиле дека новата интегрирана дозвола треба да биде според новиот закон кој ќе почне да важи од септември 2027 година, а кој предвидува далеку построги правила. Им презентиравме на нив оно што го имаме како снимки и извештаи околу загадувањето, тоа го видоа. Нормално дека не им се допадна и го видовме тоа граѓанство во нив кај што изреагира на тоа како што секој граѓанин би реагирал. Кажа дека интегрираната дозвола повторно ќе биде по ЕУ стандарди, чекаме тоа да го видиме, околу гасификација дека ќе разгледаат, а дека околу ЦЕМС, односно околу мерењата ќе бидат 24/7, односно ќе може да се види во реал тайм загадувањето, секој може да го види, секој граѓанин да го види. Како продолжение на диалогот што започна на јавната расправа, денеска се сретнав со представници на иницијативата Стоп за Усје, напише и министерот Хоџа на Facebook. На состанокот уште еднаш ја потврдив нашата определба. Обновената интегрирана еколошка дозвола за титан Усје да биде изготвена согласно критериумите од новиот закон за индустријски емисии. Со него се воведуваат построги европски стандарди за заштита на животната средина, стои во објавата на Хоџа на Facebook. Сега следен чекор е властите да ја објават драфт верзијата од новата дозвола, па потоа активистите велат дека ќе се произнесат со забелешки. Инаку процесот за добивање на новата интегрирана дозвола за Усје, која воедно и најтешка за добивање, се одвива во период на зголемен револт кај жителите на Скопје. Граѓаните порачуваат дека нема да отстапат додека не добијат чист воздух и институционална гаранција за нивното здравје. Габриела Лескова, Сител телевизија.